Наскоро започнуваат градежните работи во мултикултурниот центар. Избрана е градежната компанија што ќе работи на неговата реконструкција. Од постапката за избор на неповолен понудувач реализирана според прак процедурата, остануваат уште неколку чекори пошто ќе започне да тече рокот за изведба кој што е планиран на 14 месеци од подпишувањето на договорот. За реконструкција и адаптација на зградата на мултикултурниот центар ќе бидат наменети 316.000 евра, од кои 213.000 евра се од Интерек ИПА програмата, 37.000 евра од Министерството за локална самоуправа и 65.000 евра се кофинансирани од Општина Кучани. Според описот во проектот, објектот на мултикултурниот центар ќе се заштити од подземната вода, ќе се направи комплетно нова термоизолациона фасада, нова кровна конструкција и кров, нова внатрешна и надворешна столарија, а ќе се изврши обработка на зидовите, санитарите и подовите. Паралелно со реконструкцијата на мултикултурниот центар во Кочани, во општина Гоце Делчев ќе се реконструира туристичкиот инфоцентар. Вкупниот буџет на активностите од двете страни на границата изнесува 500.000 евра, односно по околу 250.000 евра за секој партнер, сума во која се вклучени градежните работи, надзорот, мерките, мерки и средства за управување на проектот. Реконструкцијата се реализира во рамките на проектот «Нашето заедничко минато», патека за заедничка иднина, а средствата се обезбедени од програмата за прекогранична соработка со Република Бугарија во партнерство на Источниот Плански регион и Бугарската општина Гоце Делчев. По реконструкцијата на преземниот дел од некогашното старо кино во Кочани и адаптацијата во 2002 година како културен простор, градежните надворешни и внатрешни интервенции на овој објект доаѓаат во вистинско време.